Informativna emisija Žeško stolče. Žeško stolče. Informativna emisija Žeško stolče. Dobar den, počitovani naši radio prijatelji. Веќе одиме во живо и на Facebook. Можете да наследите и на Facebook. Ова е емисијата Жешко столче, во која што се двајца гости моментално. Тоа е Валентина Пурдеска и Дамјан Ристески. И тие двајцата се од карате клубот Бонсаи. Со нив ќе разговараме на многу теми од областта на спортот. Но основниот повод за кој што се денес тука е наградата која што ја доби Валентина Пурдеска за нејзиниот допринос во спорт. Спортот, особено во карате спортот, не само на ниво на Прилеп, јас би рекла, туку и на ниво на Македонија, наградата диплома, трето ноемвриска диплома, која што е престижно признание, најпрестижно би рекла во Општина Прилеп. Честитки за наградата, која што ќе биде доделена утре, да напоменеме. Да, ви благодарам. Прво, добар ден до слушателите на Радио Пела. И оваа награда е еден поттик за уште понатамошна добра работа, една благодарност до град Прилеп на сите овие досега постигнати резултати што ги имаме, и мислам дека допрва ќе го оправдуваме ова што го добивме во уште повисоки светски води, да речам, во карате спортот. Јас би рекла дека оваа награда требаше да стигне многу порано, со оглед на тоа што ти си многу позната во карате спортот, јас би рекла повеќе од 30 години. Да. Колку време си во карате спортот во Прилеп и во Македонија? Па јас се занимавам веќе 35 години со карате спортот. Бев југословенски репрезентативец на поранешна Југославија, да речам, а потоа веќе кога се разделивме, автоматски станав и капитен на македонската карате репрезентација. И од тогаш, од како почнав, значи, со такмичарската кариера, меѓутоа тренерската одма следуваше, потоа тренерската, судиската, и ден денес се занимаваме со тоа. Одлично. И само да најавиме, Дамјан Ристески е актуелен спортист кој што тренира во карате клубот Бонсаи. Да ни кажеш нешто повеќе околу твојот ангажман, бидејќи ти си под младок од кој што доправа ќе доаѓа во Прилеп. Колку време тренираш карате? Јас со карате се занимавам скоро 15 години. Активен сум тренер, исто така и помагам на мојата тетка Валентина Прудеска, заедно го одиме карате клуб Бонсаи. Добитник сум на голем број на медали, околу 100 медали имам освоено. Две балкански, имам освоено трето место на адвоката тим на Балканско првенство во Софија 2014. И прво место бев минатата година во кататим на Балканското првенство кое се одржа во Херцегнови во Црна Гора. Актуелен сум и државен судија. Одлично, браво. Значи, да. Честитки и успеси понатаму, и еве уште еден потенцијален добитник на трето ноемвриската награда. И изводов и годинава сум добитник, тоест до светски акредитиран тренер, лиценца изводов за светски акредитиран тренер. Браво, одлично. Одлично. Да се навратиме сега на твоите лични достигнувања во рамките на она што го работиш, а тоа е меѓународен судија. Да. Што значи тоа? Беше во Сочи, каже ни некои искуства од таа област. Треба ли многу да се работи, да се достигне она што го имаш ти достигнато во карате спортот? Воопшто на светски размери, јас би рекла. Да, јас сум меѓународен судија, европски, единствена жена во Македонија која ги има завршено сите 6 европски лиценци, и единствен женски судија кој има светска лиценца во кати и во борби. Значи, макотрпна работа, многу посветеност. Од државен судија, како одиш нагоре, веќе филтрирањето е многу тешко, да речам, бараат до перфекција, и ретко кој успева во овие води и кати и борби напоредно да ги води тие работи, бидејќи јас и како и бивша Југославија такмичев и кати и борби, потоа на македонско ниво, државен првак сум, два пати трета на Југославија, во Југословенска репрезентација, четврта на Европа на
Вадо кај Куп во Амстердам 93-та, 92-та светското првенство во Шпанија, јас сум првиот спортист на Македонија кој излезе под македонско знаме и која донесе првата победа на Македонија, тепајки, мислам, победувајки ги во екипно Америка, значи кумите тимот на Америка, и тоа тогаш одеше на главните вести, да речам, на дневник, како ние не знаевме што е душек, што е татами, значи вежбавме на паркет, прв пат се сретнавме на светско првенство и малку некако американките понижувачки настапија со нас, затоа што ние настапивме, да, не подценија, под фиром настапивме, и која е таја земја, знаете. Грците дојдоја со, знаете, нивни претензи какви, беа дисквалификувани затоа што покушаја да напишат на голема плаката, напишаја дека Македонија е Грчка, и принцот на Шпанија ги дисквалификува. Значи, вие не сте дојдени спорски, вие сте дојдени политички. Сте предизвикале меѓународен инцидент. И, мислам, то знаете како, под македонско знаме, прв пат, прва победа, не знам, то чувство треба да се доживеј. Прва настапив за Македонија, прва од сите македонски репрезентативци, до тогаш немаше излезено но никој под тоа знаме, и мислам дека ја направивме Македонија во тој поглед да биде горда, да се чувствува со нас, а моите колеги што му следуваше такмичењето на редните денови, уште поголем мотив да постигнат што поголеми резултати, и мислам дека од тогаш па наваму нон-стоп сте резултати, се редат на секое поле. Ова го зборувам како такмичар. Меѓутоа, како судија, ова трето ноемвриска награда ми е фактички утре ќе се доделува, е по заслуга на тоа што ние сме како европски и светски судија, единствен женски судија, ви кажав, ова година така се вклопија коцките да ја завршам последната европска лиценца. Тоа беше на Европското првенство во Сочи во Русија, на Европско првенство за кадети, јуниори и јуниори до 21 година. Таму бевме од 2 до 4 февруар, меѓутоа Европското првенство толку траеше. Меѓутоа ние пред една недела сме таму на тие полагања, тестови. Прво имате предавања, па тестови, тие одат на Кайрон на 13 секунди, 15 секунди врват прашањата, и тука мора да си спретен, на англиски се прашањата. Една грешка може да целосно сиот тој труд, сите тие средства, сите тие пари да пропаднат, доколку не си добро концентриран. Потоа веќе практично на борци судиме, ротираме од секое, значи внатре се во борба, зборувам се, внатре 5 судии, како и во ката. И сега јас веќе оваа лиценца што ја положив, последната лиценца, е фактички судење на финали на европско ниво. Значи без разлика на ниво. Да, највисоко ниво, затоа што за катија имам за финалиња судење, а ми фалеше уште таа за до трето место можев да судам, а за финалиња веќе ја постигнав февруар месец, таа лиценца ја положив, за по неполна една недела да заминам Дубаи истиот месец, значи од 15 до 18 во Дубаи на светската премиер карате лига. Ја положив лиценцата за исто кумите борби, светска лиценца за борби, а додека светската лиценца за катија имав положено веќе во Линц, на светското првенство за сениори во Линц. Тоа беше 2016 година. И континуирано, значи не знам, не можам да издвојам нешто континуирано да тие излези, тие полагања, тие филтрирања. И мислам дека сме, Македонија треба да се горде, не сме еден судија, туку сме група на судии, светски, европски, кои важат за многу квалитетни судии. И мислам дека Светската федерација веќе знае, препознатливи сме. No. И фер плей судии.
Јас би рекла дека тоа е навистина голем ангажман, дури професионален ангажман. И навистина колку време одзема тоа од твојот дневен ангажман, дали станува збор за професија, дали станува збор за само за љубов. Ова го прашувам бидејќи знам дека го водиш клубот бонсаи и таму си целосно посветена. Да. Имаш ли време за свој личен живот? Многу малку. Многу малку, меѓутоа кога го сакаш нешто, тоа се вклопуваат сите тие работи. Секој ден сме ние активни некаде 5 до 6 сати секој дневно. Во недела немаме тренинзи, кога немаме такмичења. Обично сабота, недела сме со турнири, на судења. Кога сме слободни, значи ги користиме и неделите за тренинзи со помладите и постарите категории, затоа што ни следуваат такмичења. И мора да се подготвиме во најдобра форма. Одлично. Дамјан, имаш ли ти време за малку за себе, за забава, за дружење и така натаму, бидејќи сигурно ова е засилено темпо од твојата тетка, која што еве ти одиш по незините чекори практично. Да. Скоро исто тоа што го кажа, активни сме скоро секој ден, но слободно време можам да издам за време на викенди. Освен ако немаме надпреварување. Пак има. Ама скоро да, да. Скоро секоја недела сме зафатени. Имаме во Скопје, Струга имавме, Тетово сега бевме последно. Но нон-стоп сме активни. Посебно па после почнува по овие по еден ден збором, после пак имаме по 3 дена балкански првенства, па европски има и така натаму. Јас би рекла дека каратето има навистина долга традиција во Македонија, има многу клубови. Кажете, каква е заинтересираност од страна на младите? Колку во моментов тренираат деца во клубот бонсаи? Кои се плановите, каде тренирате со оглед на тоа што голем проблем е немањето на спортски капацитети во Прилеп? Како се снајдувате на тој план? Па, јас сум собственик и тренер на карате клубот бонсаи. Клубот бонсаи број до сега во моментов има околу 140-150 членови. Вежбаме во собствените простори во мојата куќа. Направив јапонско доџо, каде можеме 24 часа да, кога се слободни тие, така да ги прилагодуваме термините. Меѓутоа во колку месеци сме, некаде околу 5 месеци, околу 6 месеци сме во основното училиште Климент Охридски. Имаме договор склучено таму, затоа што ни треба поширок простор. Значи, за овој кадар да го извадиме надвор, мора да имаме ширина на едно целосно борилиште, каде што се вежбаат разни тактики, значи каде стојат судиите, па со кои очите гледаат, како треба, значи, говорот треба на телото, значи сето да. Тоа, додека ние ваму во нашите простори, кои се специализирани за таква работа, со душеци, со татами, со телевизор, со камери, значи сите фокусери, се што му е потребно, ги работиме поединечните тренинзи и работиме во помали групи, како во зависност од тоа која категорија треба да ја спремам. Меѓутоа, мислам дека борби водевме за да земиме една сала. Јас не знам што се случува со луѓево, едно е рекреативно, друго е професионално вежбање. Значи, ние сме аматери со пари, а професионалци со работа, фактички. Баш така. Така иди. И за да ги задржиме овие млади генерации, кои мислам дека најдобри амбасадори на Прилеп и на Македонија се спортистите, мораме да вложиме во нив. Значи, не само општината, државата. Веќе ми е страм некогаш да ви кажам, да кажам пред родителите дека имаме надпревар или такмичење, затоа што ако почнеш ти секоја недела, секоја сабота истите луѓе да излегуваат, едно такмичење до Скопје сигурно не кошта 1500 до 2000 еден човек. Со сепат зборувам котизација, пошто кај нас се плаќа котизација за секој настап, поединечен, екипен. И мислам дека родителите не ќе можат да издржат. Да се истрошуваат дополнително, да. А немате никаква помош од страна на општината и на државата? Оваа година, и благодариме на општината, оваа година да, ни помогна, и меѓутоа ни требаат многу плюс средства. Треба да се огласат и фирмите за Балканско првенство, исто имавме од локалниве фирми, што за нив е... Може би многу клубови сме, може би и ние сме досадни, не знам како да речам, меѓутоа нема на кого да се обратиме.
тие средства се наменети само за децата, значи за такмичарите. Меѓутоа, треба да сватиме дека не се работи за едно дете. Се работи за... Имаме пионери, имаме кадети, имаме јуниори до 21, имаме сениори. И кога ќе дојди во сениорските води да вложуваме, мораме да ги изнесиме на премиер лига. Ние тука ги губиме нашите спортисти. Или ако одат да студираат во Скопје, буквално готов производ носиш во Скопје, не се прифаќаат во Скопје како што треба до сега, затоа што ако загрозуваат нивни некој, сигурно дека нема да биде добре дојден во клубот, или пак ако треба да сменува 3-4 автобуси од таму каде што се сместени, автоматски ги губиме тие деца. Мој апел би бил еве до сите фирми во општината, колку можат повеќе да вложат во спортот, затоа што прво е реклама. Второ, кога имаш здрава нација, здрави деца, значи се можеш да планираш. Да. Јас мислам дека треба многу повеќе фирмите, државата и општината да размисли што правиме со младиве деца. Јас сега ќе предложам да направиме една мала музичка пауза. Ќе напоменам дека ја слушате емисијата и ја гледате емисијата Жешко Столче, во која што денешни гости се Валентина Пурдеска, добитник на диплома, трето ноемвриска диплома од Општина Прилеп, престижно признание кое што се доделува секоја година, и незиниот внук Дамјан Ристески, каратист. Исто така, разговараме околу каратето, околу достигнувањата на клубот Бонсаи, но и плановите кои што ете ги има овој клуб, но и потребите кои што спортот во Прилеп ги има во моментов, а мора да се решат овие прашања во иднина. Правиме мала музичка пауза, вие можете да се подготвите, да не барате на мобилниот телефонски број 077-564-555, 048-550-745, тоа е фиксниот телефонски број, или да не пишете на Facebook, каде што одиме во живо. Ех, да можев јас да те прегрнам сега и за секога, па да се разбудам, очи да отворам, да видам дека живеа. Ме следиш секој ден во мојот свет, заспиваш во мисливе, и сите зборови премалку се, hey, како јасно сонце ти ми изгреваш во ова срце кога се населуваш. Секој ден покрај тебе соба без време, во која то нам со тебе, како чува стапките на љубовта. Тоа е твој се и нека остане вкусот твој на уснибе. Се нека помине, но јас и ти не. Е, како јасно сонце ти ми изгреваш во ова срце кога се населувар. Секој ден покрај тебе соба без време, во која то нам со тебе, како чувар на стикога заспиваш ти те, покривам со стикови. Кога живото ми беше така сив, обоја ти го направи.
Helsinki. Ja jesenski. Informativna emisija Žeško Stolče. Žeško Stolče. Informativna emisija Žeško Stolče. Говориме на интересни теми денеска во емисијата Жешко Столче, која што е посветена на престижната награда 3. ноември, која што ја доделува Општина Прилеп. Годинава еден од добитниците е Валентина Пурдеска, која што денеска е гостинка во нашето студио заедно со внукот Дамјан Ристески. Разговараме околу каратето, достигнувањата на Валентина Пурдеска, плановите околу активностите на бонсаи клубот. А јас би рекла, прашање кое што се наметнува само по себе е колку овие боречки вештини постигнуваат за развој на, особено на најмладите, бидејќи кај вас во клубот, рековте, околу 120 членови има. 140 до 150. Тоа е навистина многу. Предпоставувам дека станува збор во најголем дел за млади деца кои што од некоја млада, мала возраст започнуваат, но исто така напоменавме во разговорот дека можна е да се вклучат и постарите. Да, значи претежно работиме со почнувајќи од 4 годишна возраст, меѓутоа секој детенце од 4 години прво го прилагодуваме да дојди во клубот, да вежба еден тренинг, два, затоа што со нив работиме фактички низ игра до мајсторство. Значи не може да биде само карате цел тренинг. Имаме разни реквизити, маркери низ кои се вежба брзината, окретноста, флексибилноста, значи сите пропратни работи кои требаат за еден спортист. Имаме групи, значи пионери, кадети, јуниори, јуниори до 21, сениори, значи овдека докај 35 години имаме такмичари. Сега во моментов некои од нашите инструктори што се и судии и да се одржуваат рекреативно. А меѓутоа нагоре во светот нема проблем годините. Над 50 години, над 60 се запишуваат возрастни луѓе затоа што многу голем бенефит има каратето, претежно катите кога ги работат. Тоа е како принципот на тај чи чуан, гледате кинези и јапонци, не секој савајле од 5-6, тие се во парк, вежбаат. Тука е нивното здравје. Начин, правилниот начин на дишење. Исфрлањето на негативната енергија и после се многу попозитивни, многу пофлексибилни за било која работа. Меѓутоа, кај нас се уште некако постои мислење шо бадаш ти на во тие години. Баш обратно, никогаш годините немаат граница за спорт, никогаш. Не мора такмичарски, меѓутоа, кога се работи за здравје, јас му препорачувам на сите возрасти колку можат да се активираат во овие работи, затоа што мислам дека многу ќе му влијае на нивното здравје. Значи не само физичкото, туку и менталното. Духовното претежно, духовното и контролата на... ние сите плитко дишиме. Еве, додека зборуваме, плитко дишиме. А баш принципот на йога, тај чи чуан, сите тие издишувања одат од памукот. Папукот, тантиен се вика таја точка, и во исти момент ја исфрлаш енергијата при удар или при блок. И то значи, не знам со на друг начин како би можеле тоа да го направат, освен ако не почнат да вежбаат. За само дисциплина, за само контрола, каратето... Само довербата, најмногу ке младите посебно. Посебно и за само брана, за... има такви случаи на училишта да се... децата да има да се степа за еден со друг, па и за тоа ги учиме, исто така и за јакнење на социализација, значи да се дружат преку разни игри и така. Претежно каратето, значи првиот чекор кога ќе дојдат кај нас ги учиме што е тоа карате.
Кара значи празна, те значи рак. Телото ти станува оружје. Значи немаш ти друго дополнително оружје. Зошто го учите каратето? Вели многу малите да се тепаме. Не, погрешна дефиниција. За самоотбрана. Никогаш каратисто правилно воспитан каратист не напаѓа прв. Секоја ката, било почетничка, било ученичка, мајсторска, почнува со блок. Целта е, значи, да знаеш да се одбраниш, не да напаѓаш. Да се блокира напаѓач. Да, да. Значи, секој напаѓач, кога ќе види дека има блокада, не знам дали така брзо ќе нападне после. Значи, битно е да знаеш, може во живото никогаш нема да ти притреба. Ама еднаш да ти притреба да знаеш да действуваш во тој момент. Не само сега не зборувам при напад, зборувам при обичен пат, при, значи, но далеку поокретни се спортистите, го да и ти знаеш точно колку спортисто може да се снајди во таква ситуација да помини без повреди за разлика од некој човек кој не вежбал. Каратето е една од најстарите вештини, аз би рекла. Да. Основната порака, рековме, е одбрана. Да. Меѓутоа, мене ме интересира што добиваат млади деца, рековте дека може да се почне дури и од 5-6 години. Што добиваат тоа младо дете? Дали тоа, освен дисциплината која што е, рековме, на физички план? Што може да добие и по што ќе се разликува од своите вршници? Многу, значи многу добива, затоа што прво физички се гради и работиме од глава до петици, ги работиме сите вежби, стомачни мускули, нозе, значи нема мускул кој не е активиран. Прво мозокот, најбитно е мозокот да функционира како треба. Младиве и при градењето, при растењето, јас не знам кај го измислил некој, вели, ако одиш карате, нема да порастиш. Нема врска, блага врска нема, јас природно сум со низок раст, меѓутоа, еве го внукот и другите. Машките да ги видите и женските се вратава не ги собира. Значи овие деца се хибридни, новиве генерации. Ако навреме не презема родителите нешто, ние не можеме, верувајте, нозете не му го држат телото. Толку брзо растат, толку брзо се извишуваат. Кога има летна пауза некогаш, ние имаме од месец дена пауза, ама нонстоп работиме и во лето, се случува да не можеш да го симниш во став. А камо ли за друго? Значи толку многу голема разлика е. Голема разлика и нагло растат, нагло се извишуваат, а тоа е претежно на оваа сета вештачка храна што јадиме, не знаеме ни сами што внесуваме. Додека само контролата, само довербата кај малите е многу битна. Значи толку имаме, ние бевме други генерации, ние бевме похрабри, на улица растени, значи не, се снајдувавме во секоја ситуација. Овие деца од пред интернет, градинка, нежни, не знаат да се снајдат во надворешна средина. Сето тоа го стекнуваат преку каратето и преку спортот. Многу голем бенефит имаме, а посебно затоа што со самите вежби на ката, пример, содржи, сада мајсторска ката, 180 елементи. И во исти моменти мора да знаеш кај треба воздух да земиш, кај треба да издишиш, во кој правец да се движиш. Тоа е комплексна работа, тоа е многу нешто, не знам, како некој сад. Машина, така треба да функционира телото. И кога тој може да издржи концентрација на такви елементи, тоа многу му подобрува во учењето. Значи, сиве каратисти се, досега јас ретко имам во клубот слаб ученик. Сите се стипендисти, сите се примерни деца. Јас одам и по училишта да видам кој како е со поведението тамо. Оти во пубертет тој може кај мене да е бубалка, а на училиште да прави 300 глупости. Значи ги контролираме, доколку има такви испади, се повикуваат родители, се разговара со детето, притискаме ние од една страна, кога ќе го втераш во еден калап, нема кај да бега, тогаш веќе здрава личност секако вадиш, а нема да извадиш онаква личност каква што улиците посакуваат. Значи, далеко од тоа дека каратето е за тепање, така постои нешто. Сосема спротивно. Да. Сето се работи за одбрана, за самоконтрола, самодисциплина, почитување кон постарите, почитување прво на себе си, а секој треба да го почитуваш. Ако не го почитуваш, и ти нема да бидеш почитуван. Значи, на многу
доблести се учат, кои се позитивни за ово обштество. И јас би го препорачала каратето за сите возрасти, не само за малите. Затоа што вадиме на здрава психофизичка личност која на денешно време нито како не е потребна. Да, и многу е тешко. Да. Јас за крајот на разговоров, бидејќи се наметна како прашање, и 20-та ќе ве запрашам. Дали има шанси спортот, ваков спорт, зборуваме за боречки вештини, зборуваме за поединечни спортови кои што за жал многу малку наоѓаат место, еве и кај нас во медиумите, но и воопшто во општествениот живот. Има ли шанса за поголема поддршка од општините и од централната власт кон овие спортови? И има ли шанса каратето, еве специфично за каратето да зборуваме, да влезе во оние институции, оние установи каде што им е потребно за зајакнување на децата и на психички и на физички план? Дали воопшто досега имало некоја таква иницијатива? Па Гордени, имавме, ова зборуваме, има долго време помината од тогаш, како презентација по училиштата, да видат луѓето дека не се работи фактички за она што кажа претходно, борење, тепање и така натаму. Јас имам еден проект, работиме, почнувајќи од градинките. Значи да се запознаат со што фактички треба да работат. Во било која институција, во било која организација сакаме да појдиме, да видат што значи, посебно па за женскиот пол, една самоотбрана, да, мислам, да направат некој курс, така, ке имаме курсеви, да го, да, презентациите, да ги запознаат само со, со еден сегмент, што може во моментот да се случи кога некој е обучен. Затоа што, па посебно да ви кажам искрено, ова сега што беше Белград, кај беше во трамвај, да, напад, да, на... Да, да. Тоа не можам ни да помислам, значи јас не знам и тие луѓе што седе кој и не гледаја нештото да не реагира, кај нас нема такво нешто. Значи, прво во помош притекнуваш секако во таква ситуација, значи прво од таја страна мора да се заштитат и машки и женски. Денеска ова денешно време е страшно нешто се случува. Јас се надевам дека ќе успеам во сите организации, во сите училишта, во сите градинки, да ја направиме таја презентација и драго ќе ми биде да бидите и наши гости и да не следите во тоа што ќе го работиме, затоа што ова ни е нешто настрано од такмичарската сезона, која ни е полна во овај момент, почнувајќи од септември, колку такмичења поминавме, значи меѓународен турнир во Струга имавме 16 медали освоено, меѓународен турнир Тетово 14, меѓународен турнир Скопје 42 медали, сега имавме последно исто Тетово, имавме 10 медали, сега не ни следи наредната недела по повод ослободувањето на Скопје 13 ноември, меѓутоа на 11 се одржува. Во Скопје потоа ни следи државно првенство кадети јуниори, јуниори до 21. Па бар имаме меѓународен надпревар и мислам дека се работи за збратимување на клубови, ќе направиме збратимување и општините, и ако можеме да ни дадете материјали, дали можеме и вие да ве поврзиме и на таја база. Ни следува Балканско првенство во Дубровник, втори од 31-2 декември, Венеција Куп 14-15-16. Значи тоа е активности до крајот на годинава, сите овие? До крајот, меѓутоа се знаат и после нова година што ни следува како светски суди и како европски. Веќе знаеме кој каде треба европско првенство, Данска, јас ке треба в година и Чиле да одам за светската лиценца, да ја покачам, уште една во Кати имам светска лиценца и уште три во борби да ги завршам и тоа е фил. Значи нема друго. Нема повеќе од тоа. Во судилок, да. И мислам дека со овие кадри ќе добиваме, со овие деца ќе добиваме и нови кадри и како суди и како тренери, што се постарите веќе, а сигурно дека резултати ќе имаме и од балканско и од државно ниво. Благодарам, Валентина. Дамјан, кажи ми, дали има иднина каратето во Прилеп и во Македонија воопшто, и дали има шанси за вакво поврзување, како што рековме, да, има... со невладини и со општина? Со да, да, има шанс. Верувам јас дека уште од сега, мислам дека уште од сега некои деца се гледаат, значи ако се посветени, ако го сакаат нештото,
мислам дека имаме добра иднина, здрави спортисти, здрави каратисти, ќе бидат амбасадори, пошто не ли вика дека спортот е, спортисти се најдобрите амбасадори. Благодарам и на двајцата, уште еднаш честитки за наградата, Валентина, да се множат наградите и на личен, и на план на спортот, во смисла на клубот, и на репрезентативен план, и на судиски план. Благодарам. И се надевам дека ова што денеска го рековме и го иницировавме на некој начин, поголемо поврзување со институциите и спортистите, дека еден ден ќе се случи, барем во април. Благодарам. Ви благодарам и вас на поканата, драго ми е, секогаш кога ќе не поканите, ние сме тука за соработка, али и вие ни требате нас за да промовираме тоа што имаме планирано. А јас обично кога ќе го дам зборот, го исполнувам. Благодарам. Благодарам. Информативна емисија Жешко Столче. Информативна емисија Жешко Столче.